мислам дека тука има можност да се вратиме кон некои постари практики и навики што можеби сме ги заборавиле, што секогаш сме ги имале, а тоа значи реупотреба на материјалите. Во времето на нашите баби и дедовци немало многу отпад, се се користело. Многу е битно, посебно, еве гледајќи колку имаме градежна експанзија, да се размисли зошто толку градежни материјали завршуваат на отпад. И каде е тука можноста, например, за реупотреба на тие материјали. Значи, тука има многу потенцијал и се надевам дека побрзо ќе се движат работите. Секако повторно, сите овие што се граѓански иницијативи на секој дневно ниво можат многу да придонесат.